Европските освојувачи на медали Емил Павлов и Владимир Егоров денеска беа на прием кај градоначалникот на општина Штип, Благој Бочварски. Најголемите амбасадори во спортот ја добија целосната поддршка од Бочварски. И јас можам да бидам горд градоначалник кој што денеска има можност од два значајни клуба, од два олимписки спорта, каратето и борењето, да прими двајца спортисти на средба, така што кои што освоиле вистински врвни резултати. Како и да е, ова е за мене многу значаен ден и навистина сакам да им честитам и да посакам да продолжат со уште позасилено темпо на работа, а општина Штип ќе им помага секогаш кога ќе им биде потребно. За четирикратниот освојувач на медали од европските првенства Емил Павлов, ова е уште еден предизвик за уште поголеми успеси, а еден од нив е и Олимпијадата во Токио во 2020 година. Овај медал за мене има едно големо значење, бидејќи оваа година е за нас каратисти е многу посебно, бидејќи се собираат поени за олимписка норма, така што овој медал е една голема мотивација за мене да продолжиме понатаму, да постигнеме уште поголеми резултати. Оваа година ќе биде доста напорна, еве веќе во среда заминуваме на Премиер лига во Мароко. Потоа имам уште два турнири кои се исто така Премиер лиги, но со овој медал обезбедив и настап на вторите европски олимписки игри во Минск, Белорусија. И јас сум единствениот каратист што освои норма и ќе настапи на овие европски олимписки игри. Успешно ја почнавме 2019 година. Емил Павлов го освои третото место. Голем резултат за Македонија, за нашиот град. А првата пречка ни е Европските олимписки игри во Минск, Белорусија. Јас се надевам дека таа пречка ќе ја совладаме многу лесно со Емил и ќе има пласман во Токио 2020. Голем успех постигна и Владимир Егоров од најтрофејниот боречки клуб Балканец, кој освои бронзен медал на Европското првенство во Букурешт, Романија. Ќе преведува по време. Благодарам за прием, град началник. Благодарам за клуб Балканец. Ја горд за борба за Македонија и мој олимписки цел е Токио. Благодарам на Владимир Егоров, кој што не направи горди Штипјани, горди Македонци, бидејќи за боречкиот клуб Балканец освои трето место, исто така и за Република Северна Македонија. Да напоменам дека ова е медал по 12 години, кој што се освоја во боречките спортови од 2007 година, значи ова ни е другиот медал. Добар и позитивен стимул за младите борачи, меѓутоа и за самиот него, бидејќи првиот натпревар кој што го очекува, тоа се летните олимписки игри. Инаку, Штип е единствениот град во државата каде што оваа година два пати беше донесен европски медал од поединечен спорт за само месец дена.